Во отсуство на поатрактивната сениорска конкуренција, која моментално стагнира, македонското борење го красат младите и моќни талентирани пионери, младинци и кадети. Боречкиот клуб Балканец од Штип може да се пофали со тренерски кадар кој вредно работи со сите овие категории и, што е најзначајно, нивните активности се во нови, посовремени услови. Во оваа година е доста инвестирано во нашиот клуб, како што може да видите, најпрво борачите добија спортска опрема, летна и зимска опрема, потоа во спортската сала се реновираа прозорите, како што може да се види, има ПВЦ прозори, потоа извршено е глетување и обелување на спортската сала и поставени се клими за затоплување на спортската сала. Исто така во ланската година поставени се и сончеви колектори, постојано имаме топла вода, затоа борачите после тренинг ги извршуваат своите хигиенски активности овде во спортската сала. Годинава младите борци настапија на повеќе респектабилни турнири, при што постигнаа значајни резултати. Меѓу нив отскокнуваат Ненад Панов и Стефан Штериов, кои како репрезентативци на Македонија ќе одат на подготовки во Молдавија, при што улогата на селектор ја има Давор Тасев, инаку нивни тренер во Балканец. Па оваа година имаме доста значени резултати, како што е, на пример, Стефан Штериов, пети на европско, трет на балканско. Има овие млади дечки што се тука на меѓународни првенства, имат во Бугарија просечно медали од меѓународни натпревари. Огромен е интересот на младите во Штип за борењето и за членување во Балканец. Во моменти кога има далеку подобрени услови со свои нови квалитетни душици, па оттука нема потреба за загриженост кај родителите, за желбата и за мотивот на овие млади за креирање на нивна боречка кариера. Моментално работиме со деца од 6 до 13 години. Моментално имаме одзивност на тие дечиња, имаме некаде бројката оде до 40 дечиња во две групи. Имаме што толку формирана група кои доаѓаат само понеделник, среда и петок на тренинзи во 6 часот и ова е постојана група од 30 дечиња што доаѓаат секој ден на тренинг. Значи, борењето во секој случај е тежок спорт, али е целоопфатен спорт, што е пожелно секое младо дете да се занимава во почетокот со борење. За подоцна да му биде отсекочна даска за било кој спорт и за било што понатаму во животот. Значи, може. Значи, апелирам до родителите да немаат страв дека детето може да и се повреди во борење, дека ќе остане ниско или дека. Значи, борењето е еден апсолутно добар спорт за малите дечиња. Младите борци на Балканец до крајот на оваа календарска година ги очекува настап на уште два турнири, најпрвин во Радовиш, а потоа и во Кочани, по што ќе следи кратка новогодишна мала пауза, а потоа ново полнење на батериите за настапите во новата сезона.